Децентрализација на здравствените услуги, нивна дигитализација, соодветна и навремена терапија се главните проблеми со кои се соочуваат пациентите со ретки болести. Згорена се доцнење на лековите поради тендерски постапки, честата смена на министри без јасни стратегии, само ги таложат проблемите, додека сите здравствени услуги се централизирани во Скопје. Реагираат од Сдруженијата на пациенти со ретки болести. А ако патуваат од Битола им требаат околу 3 сати натаму, 3 сати наваму. Патуваат од Ресен, 4 сати се до Скопје и назад. Некоја што случува да стигнат до Скопје и да им кажат извинете, не е стигната уште терапијата, дојдете наредна недела или дојдете утра. Значи, тие луѓе се изложени на финансиски, на трошоци, на емоционални трошоци, значи, на вистина им се отежнува животот со тоа патување. Но ова не е проблем само кај пациентите со ретки болести, па да се каже, мала група на луѓе патуваат, туку кај сите хронични заболувања. Министерството за здравство нема слух за ваквите проблеми со образложение дека терапијата не може да се транспортира до другите градови, вели Алексовска. Ревматските заболувања, како кај возрастните, така и кај децата, имаат системско засегање. Ги засегаат не само зглобовите, туку и другите органи. Раната диагностика и соодветната терапија се клучни. Нашите деца се лекуваат на детската клиника на одделот кардиоревматологија, но ние немаме детски доктор, детски ревматолог. Секоја чест за посветеност и грижата од страна на докторите кои што сега не ги лекуваат децата, затоа што ние сме заедно во оваа борба. Но тоа не е нивна специјалност и е неправедно да ги превземаме докторите на децата кои што имаат кардиолошки проблеми. Голем дел од проблемите кои константно се случуваат кај ретките болести и кај сите лица со хронични болести не ги заобиколуваат и лицата со мултипла склероза. Често пати се соочуваме со проблем со ортопедски и медицински помагала, каде што на одредени на 6 месеци треба да ја обновуваме документацијата, самата постапка е толку комплицирана што ти треба пола семејство за да ја истераш и да стигнеш до потребното помагало, без разлика дали е тоа бастун, инвалидска количка, дали се работи за влошки пелени за инконтиненција. Вела дека ќе бидат упорни во барањето решенија за овие проблеми, затоа што квалитетот на живот може и треба да се подобри. Земјите во соседството имаат голем напредок и треба да се следат добрите практики.